Почитувани гледачи, го следите саботното издание на регионалните вести. Уште едно полугодие помина, учениците од основното училиште Братство Миќени во Тетово, кои следат настава на македонски јазик во објектот кај спортскиот центар, се уште се соочуваат со небезбеден приод до школската зграда и понатаму тротуарот кој води до нивното школо се користи од фирма која чисти возила. За да пристигнат до својата школа, учениците до основното училиште Братство Миѓени во близина на спортскиот центар во Тетово мора да одат по улица. Тротуарот кој води до ова образовна институција е узурпиран од автоперална, кој ова јавна површина ја користи за перење на возила. Нашите деца постојано се изложени на безбедносни ризици. Неколку ученици се удрени од автомобили додека се движеле по коловозот, велат родителите. Бараат да им се обезбеди приодот до училиштето. Чевлес исто така се користи за перење на возила. Еве пример, пред школа опералната. Со години петиција се подпишува и никој ништо не презема. Срамота и греота, деца и по снег и по дош излагаа на улица за да ги изгаза некое возило. Не може да пројда децата од узурпирани тротуари. Плюс тоа и колите ги отвораа вратите. Еве, можете да снимите и да видите тоа. Не може децата кај да пројда тачно испред училиште. Не сгази нешто или некоја собраќајка, мали деца не можеме да ги пуштиме сами. Еве, секој родител со колку деца, толку родители. И бабите, ето се све сме. Мораме да ги носиме, да. Од раководството на Братство Миѓени изјавија дека проблемот со автоопералната е стар со години. Неколку пати до полицијата и до општина Тетово писмено побарале да се обезбеди тротуарот, но одговор не добиле. Отаму вела дека за време на викендите автоопералната го користи дворот на училиштето, каде влезната врата постојано била обивана. Него тој сега, знаеш колку пати да ја викнеме служителите, колку катанци ни се скинати. Секоја неделя ми само оставаме катанци на скина. Сега некој служители сакаше пресметување на физички, ја му викам не. Оста имамо институција, имамо органи. Па затоа, мислим сега, пат шекам од органи, дека ќе преземат мерки од општина. Служителот го затвори со катанец, он го скине катанецот и сабота и недела ги стаја колите внатре во училишето. И ги пере. Малку органите, да решим од општина, треба поќе да обрнат внимание на тој работа или крај-крај да отрна пералната од тука. Наспроти овие снимки кои ги регистрираше нашата камера, од општина Тетово вела дека комуналниот инспекторат по поплаки на граѓани излегол на лице место и констатирал дека тротуарот не се користи за перење на возила. Од СВР Тетово пак вела дека изминатава година се поднесени 20 поднесоци поради непрописно паркирање на тротуарот каде се перат автомобилите. Собственикот на автоопералната писмено е предупреден, повеќе да не ја користи јавната површина, а против него ќе биде поднесено барање за поведување на прекршочна постапка за узурпација на јавен простор. Рем Шопинг Центар започна со продажба на станови и апартмани изградени по најновите светски стандарди. Становите се со површина од 48 до 159 метри квадратни. Секој стан има паркинг, мониторинг, видеофон, алармен систем и лифт. Становите и апартманите се со наши цени. Еден квадратен метар од 750 до 800 евра, со можност на купување преку комерцијални банки, како и со готовинско плаќање со екстра услови. Приклучете се на семејството на Рем Шопинг Центар. 120 полуматуранти од училиштата во Гостиварскиот регион учествуваа на надпревар по англиски јазик. Надпреварот го организираше коледжот Јахија Кемал во Гостивар. Учениците од основните училишта на поширокото гостиварско подрачје ги измерија силите во знаење на англиски јазик. Надпреварот осми пат поред го организираше коледжот Јахија Кемал во Гостивар. Тројцата полуматуранти со најдобри резултати ќе бидат наградени со паричен износ и сертификат. За останатите кои ќе бидат во горниот дел од табелата на бодување, ќе има олеснување за упис во ова приватно училиште.
olarak her sene değişik sosyal ve kültürel aktiviteler düzenliyoruz. Во колеч Јахја Кемал во Гостивар денес осма година поред се организира надпревар по англиски јазик за учениците од 9-та година во основните училишта од општините Гостивар, Маврово, Ростуше и Врапчиште. Во надпреварот учествува вкупно 120 ученици. За првите три места обезбедени се следните награди. Прво место 3000 денари, второ место 2000 и трето место 1000 денари. Сите тие ќе добијат и сертификат. Учениците што ќе се рангираат од прво до 12-то место ќе се стекнат со право да се запишат во колеџот Јахја Кемал без полагање на приемен испит и ќе добијат стипендии за школување. Рангираните од 13-то до 25-то место ќе може да се запишат во колеџот без приемен испит, но не добиваат стипендии. Приватното средно училиште Јахја Кемал во Гостивар функционира од 1999 година. Освен надпревари по англиски јазик, секоја година за полуматурантите традиционално организира и надпреварувања по физика и по математика. Православните верници денес го одбележуваат празникот посветен на Свети Никола. Централното црковно чествување во Тетовско-Гостиварската епархија се одржа во храмот Свети Никола во Тетово. На централното чествување на празникот, кој е патронен празник на црквата Свети Никола во Тетово, чиноначествуваше митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, со свештенослужители од Тетовското архиереско наместништво. Храмот беше претесен за да ги прими сите верници, кои палеа свеќи и оставаа дарови, супатуваа молитви за здравје и спасение на своите најблиски, роднините и пријателите. Едновремено, одавајќи му почит со поклонение пред иконата на Мирлекискиот архиепископ, митрополитот Јосиф говореше за животот и делото на Свети Николај, во едним го честита празникот на сите православни верници. Денеска православната црква празнува еден од поголемите светила на нашата источна православна црква, светиот Николај Мирлекискиот чудотворец. На сите наши верници им го честитам овој празник, сите оние кои што имаат куќна слава или го носат името на светиот Никола, нека ми да честита славата, здравје и благослов во нивните семејства и нивните домови. Нека светиот Никола биде нивни молитвеник, застапник, заштетник во текот на целата година. Светиот Николај Мирлекиски чудотворец потекнува од благочестиви родители Теофан и Нона, благочестиви родители кои што го воспитале во православната вера уште од малите нозе. По нивната смрт тој го раздава целиот нивни имот и заминува да живее постоножителски живот. Меѓутоа на призив Божи, на Божи повик, му вели: Никола, стани, бидејќи си ми избран сад, дојди да проповедаш. Избран е за епископ Мирликиски, познат во неговиот живот по многу добродетели, на многу луѓе кои што биле неправедно осудени, обвинети пред судиите во тогашно време, светиот Никола издействувал праведна пресуда. Така да се зарачуна покрај што е заштитник на мореплувците, се зарачуна заштитник на многу луѓе кои што биле онеправдани. Се упокоја во 343 година во Господа и денеска неговите мошти се во градот Бари, денешна Италија, каде што до ден денеска творат многу безбројни чуда. Сите оние луѓе кои што пристапуваат со вера кон неговите чудотворни мошти, до ден денеска добиваат исцеление од различни болести. Денешниот православен празник посветен на Свети Никола, архиепископот Мирлекиски, кај народот попознат како Свети Никола, е посебен за тетовци. Затоа што Свети Никола со години наназад е домашна слава во речиси секој втор дом. Бројни семејства Мирлекискиот чудотворец го слават како домашен заштитник. Едните се домакини, а другите пристигнуваат на гости кај славениците на заедничка постна трпеза, одбележувајќи го големиот празник. Според црковните обичаи за празникот Свети Никола беше извршено и миропомазување, а повеќето верници кои го применуваат Божикниот пост и кои го слават и менденот или славата Свети Никола, беа причестени за душевно спасение и телесно здравје. Тригодишниот Ѓорѓи Ристовски од Тетовското село Сиричино за прв пат доби новогодишно пакетче лично Дедо Мраз. Здруженијето Градиме иднина од Скопје од семејството Ристовски го започна караванот за посета на 60 социјално загрозени семејства во Македонија, при што ќе им додели новогодишни пакетчиња и друга помош за посречни празници.
Значи ние тука како невладина организација и ја како младинец без родители и сега како родител со две малолетни деца, знам што е да имаш и како е да немаш и како празниците сум ги поминувал. Значи ние гледавме дел од програмата да биде стварно целосно офатена, кој тука ги несебично ги учевме и ги вклучивме сите училишта, основни и средни, колежите и приватните факултети да се вклучат во оваа акција, да донират продукти од храна, хигиенски средства, финансиска помош, на тоа многу малце се одвиваше, за набавка на лекови и на здравствени операции кои имат потреба некои од тие семејства. Ја покажа несебично хуманост, иако беше краток периодот во рок од еден месец, успешно се вроди ова акција како за почеток посем 13 години. Продолжуваме, како што кажав, дека уште 59 семејства ќе посетиме во цела Република Македонија, ќе им доставиме новогодишни пакетчиња. Од денеска исто ни започна акција преку броевите за донации, со еден повик што може да донират 100 денара и 50, каде што ја намаливме тарифата да биде достапна и приватна цената за сите. Со сите тие средства планираме во сите овие семејства каде што се посетуваат да им се донират новогодишни елки, лампиони и набавка на сијалички, за да стварно во овие семејства имаат новогодишни елки, како и во секој дом што има новогодишна елка. Кажав дека се состои донацијата од храна, од зимница, од школски прибор за повозрасните и помалите деца, чаеви, новогодишни пакетчиња и други продукти кои се донесени тука. Ова донација скромна, верувам дека за, по мојата математика, нашите планови, верувам дека за 2-2 и пол месеци им обезбедивме колку што можевме и колку што ја покажаа хуманоста, но градиме иднина, продолжува и понатака несебично да ги помага овие семејства и во иднина веќе започнуваме исто нова акција од 2016 да се зобират на повисоко ниво храна, хигиена, пелени и останати продукти кои се потребни за овие семејства. Ние не е само да донесеме, него ние и работиме со семејствата. Значи повеќе да се гледа грижата од родителите кон децата, да се гледа. Доколку тоа не го почитуваат, им се крати донацијата, затоа што ние, нашата организација, се подпишува договор со секое семејство. Да го почитува тој договор, да не се злоупотребува донациите и се водат контроли во овие семејства за да бидат одговорни кон обшеството. Сите сме одговорни кон обшеството. Ке дадам еден апел до жителите на Тетово, бидејќи во семејството Ристовски е потребна елка и новогодишни лампиони и сијалички, ги замолувам, доколку некој тоа може да го пружи, што е минимално во износ од 1500 денара, затоа што тоа сега јас го набавував за децата од школото, на класот од децата, ги замолувам да дојдат тука да им донесат новогодишна елка лампиони, бидејќи се уште е кратко времето за нова година. Ви се заблагодарувам што дојдовте ви во нашиот нов дом, топол дом. Многу сме пресречни што еве сега оваа зима у нашиот дом, се радуваме со децата. Многу сме радосни и благодарни сме до господинот Идија што не посети пак пред нова година за Божич, не израдува ни донесе храна, хигиена, све што треба за што се вика за еден дом. Еве, и нека помага и на други семејства, нека веруваа во него. Ми е сварно денеска сме изненадени што вака он не посети. Многу сме изненадени. И радосни сме, пресрешни сме. Прво му се заблагодарувам на Илија и градиме еднина и на свите спонзори кои ни помогнат за кучата, за храна, еве што ни донирале све тие работи. И им се заблагодарувам на радио телевизија КЕС, зашто и они да не беа мијачи, немамо исто ништо. Они беа онадени све со нас до крај, док се направи оваа куќата. Соопштение до јавноста денес испрати Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија од ТРЦМ. Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија од ТРЦМ најостро реагира поради игнорантскиот однос на обштинските власти и неставањето на таблата со името на училиштето Кирил Пејчинович ТРЦМ. Воедно упатуваме реакција и кон Обштинскиот комитет на ДПМН од ТРЦ, Министерството за образование и наука и секторот за образование при Обштина ТРЦ за нивната незаинтересираност во однос на овој голем проблем со кој се соочуваат жителите на Обштина ТРЦ, се вели во соопштението на Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија ТРЦ.
Исто така, во сообщението, Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија ТР се прашува дали со ваквиот однос, всушност, се штитат нечи индивидуални интереси или пак во позадина лебди ставот на Обштинскиот комитет на ДПМН е Тетово дека Кирил Печиновиќ е всушност од српска националност и заради тоа не смее да стои табла со неговото име. Дали со ваквите постапки Обштина Теарце достоинствено му се одолжува на својот сожител, преродбеникот Кирил Печиновиќ, кој важи за еден од најзначајните преродбеници во македонската историја, се наведува во сообщението на Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија во Теарце. Тетовската полиција денес преку редовно соопштение информираше дека вчера по протестот на плоштадот, дел од протестантите се упатиле кон зградата на Обштина Тетово, каде се фрлени молотови коктели. Подоцна 13 годишен малолетник заедно со родителите е повикан на разговор. Вчера околу 14 часот по завршувањето на протестниот собир на градскиот плоштад во Тетово, организиран од Сдруженијето на граѓани Еко Герила под мотото за почист воздух, група од 200 до 300 учесници, претежно малолетници, се упатиле кон објектот на Тетовската локална самоуправа, каде се задржале близу половина час. Извикувајќи разни пароли, тие почнале да фрлаат со јајца и неколку помали камења, а во два наврати на асфалтната површина пред општинскиот објект фрлиле и запалени молотови коктели, од кои нема повредени лица и не е предизвикана материјална штета, пошто сите се разотишле. За кусо време во близина на шарена џамија во Тетово пронајдено и повикано 13 годишно лице од тетовската населба Теќе, кое се сомничи дека учествувало во фрлањето на молотови коктели. Во присуство на негов родител и представник на Центарот за социјални работи, разговарано е со малолетникот и потоа е пуштен. Во координација со јавен обвинител кој учествувал и во увидот, а по целосно расчистување на случајот, малолетникот ќе се соочи со ветен поднесок. Вчера попладне околу 19 часот лишен од слобода 33 годишен тетовец, осомничен дека завчера, протестирајќи пред Обштинскиот објект во Тетово, спречувал полициски службеник во вршење на службено действие, односно се обидел да му ја одземе камерата и му ја оштетил, но и го навредил и му се заканувал. Два часа подоцна лицето е пуштено и против него ќе следува поднесок. Во билтенот на случувања регистрирано СВР Тетово се бележи пријавата на 18 годишен ученик во Средното општинско економско училиште во Гостивар, кој вчера пријавил дека по завршувањето на часовите околу 18 часот и 30 минути, додека заедно со неговата девојка се враќал дома, бил запрен од 4 лица од кои едното го познавал, покуса вербална расправија, физички го нападнале удирајќи го со паници и клоци по главата и телото и потоа се оддалечиле, а тој продолжил со движењето. На блискиот пешачки мост во Гостивар, меѓутоа го пресретнала група од 15-тина непознати лица кои наеднаш се нафрлиле на него, удирајќи го со тупаници и клоци од кои здобил видливи повреди на главата и загубил свест. Случајни минувачи го прекинале нападот додека повредениот пренесен е во гостиварската болница, укажана му е помош и случајот е пријавен во полициската станица Гостивар. Се преземаат мерки и активности за идентификување на нападачите и за расчистување на случајот. Продолжува шопинг еуфоријата во трговскиот центар Ремал. Потрошувачите, освен во купувањето, можат да уживаат и во забавно-музичките содржини, а најмладите да се сликаат со Дедо Мраз. Не секаде потрошувачите имаат можности да купуваат и да уживаат во забавни музички содржини. Ова во пресрет на новата година го нуди единствено Ремал центарот во Тетово. Ремал, значи, оваа година постави за задача да им овозможиме едно поинакво шопинг искуство на нашите посетители. Денеска, значи, продолжуваме со Love Songs и тука е со Леутрим Зайнулахо, DJ Нике. Нашите брендови овозможија да направат попусти до 70, па дури негде има и 75%. Тоа е тоа што ние секогаш се трудиме да се качиме едно ниво погоре и да им понудиме нешто поинако на нашите купувачи. Па би им порачал да дојдат тука. Мислам дека Ремал нуди единствен концепт каде што истовремено нуди забава и шопинг. Спојуваме забавата и шопингот на едно место на поинаков начин, со супер цени. Мислам дека подобар пакет во ова време и нема. Од Ремал до најлудата ноќ во годината планираат уште активности. Значи, наредната недела веќе имаме, тоа е најголемиот дел од целата манифестација, значи ќе настапат Биг Мама, Владко Лозановски, DJ Ерол, балетската група Менада, имаме бесплатно сликање со Дедо Мраз и денес и наредната недела. Младиот музички талент Леотрим Зайналаху ги забавуваше посетителите со изведба на светски музички хитови.
ова навистина е голема емоција, значи да ги забавуваш овие луѓе доколку шетаат, гледаат. Јас се представувам овде со некои англиски песни и мислим дека се повеќе сум отишол на джез, по бавни да бидат. На публиката 21-годишниот тетовец им е познат по тоа што е учесник во шоуто X Factor во Албанија. Веќе 2 години прошле, навистина таму сум добил големо искуство и затоа сум овде, навистина моето име веќе е видено и у X Factor и навистина сум гош од сум бил таму, сум бил еден од 5 албанците од Македонија што сме биле таму и тоа реков, уште еднаш ќе го повторам, големо искуство за мене како нов пејач, 21 години имам сеа и тоа е супер мислиме дека за мене. Што да очекуваме ново од тебе, може би некој учество тука во Македонија на некој надпреварување или шоу? Па сега ја сум у факултет, студирам соло пеење, сега сум ангажиран само со факултетот, бидејќи не сакам, не може да се седи у 2 столици, така е кажено, и сега да го завршам факултетот и после ќе пробам со нови песни, со нови проекти, за луѓето кои ме пратиле и ме сакат. Ремал ги очекува сите граѓани да дојдат да го посетат и да уживаат во предновогодишната шопинг еуфорија. За најмладите тука е и Дедо Мраз, а фотографирањето со него е бесплатно. Во недела во Тетово ќе се одржи 39-тиот меѓународен меморијален турнир во одбојка Бранко Хаджилјовски Чајка. Годинава спортските сили ќе ги одмерат младинките од 4 одбојкарски клубови, меѓу кои еден од Бугарија. Турнирот со најголема традиција во земјава Бранко Хаджилјовски Чајка ќе се одржи во недела во Тетово. На годинешниот 39-ти поред меѓународен меморијален турнир во одбојка, спортските сили ќе ги одмерат младинките од 4 одбојкарски клубови, меѓу кои и еден од Бугарија. На моје големо задоволство, престојниот викенд, односно во недела, ќе се одржи 39-тиот традиционален меѓународен турнир во одбојка Бранко Хаджилјовски Чајка. Турнир кој што се одржува во градот Тетово, град со голема одбојкарска традиција, град каде што е роден и каде што живеел Бранко, основоположникот на одбојкарскиот спорт во Тетово и во поширокиот регион. Еден светол лик во македонската одбојка и македонскиот спорт воопшто, човек кој што заслужил на вака достоен начин во изминативе неколку години и децени да се подсетуваме на неговиот лик и на неговото дело и на неговиот придонес за развојот на одбојката во нашата земја. Кратка ретроспектива на традиционалниот турнир, почнувајќи од далечната 75-та година, до сега само во 2 наврати се нема одржано и тоа од оправдани причини, во 79-та година поради поплавите во Тетово и во 2001-та поради вооружениот конфликт. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам и да им честитам на семејството Хаджилјовски за ангажманот што го прават околу организацијата на овој настан, бидејќи, верувајте, станува збор за една од најстарите и најдолгите по традиција манифестации, спортски манифестации во нашата земја. И во таа насока Агенцијата за млади спорт секогаш, секоја година дава финансиска подршка. Од буџетот за 2015 година за организација на овој традиционален турнир се издвоени 150.000 денари. Надпреварите ќе се одржат во салата на основното училиште Гоце Делчев во Тетово, ќе започнат во 10:30 часот. Први играат од бојкарските клубови на Љуботен и Шкендија од Тетово. Во 11 часот и 45 минути надпреварувањето на теренот започнува за одбојкарските клубови Пирен од Бугарија и Партизан од Струмица. Огромна благодарност и до директорот на Агенцијата Млади и спорт. Они секоја година ја поддржуваат нашата манифестација. И ете ние како семејство заедно со Одбојкарската федерација на Македонија по 39-ти пат го организираме турнирот во чест на мојот покоен татко Бранко Хаджилјовски Чајка. Секоја година се трудиме на некој начин турнирот да биде различен, да биде нешто ново, да биде интересен. Значи оваа година турнирот го посветуваме на млади категории, значи младинки, бидејќи некако во Македонија во младинските категории ни е најмасовен одбојкарскиот спорт, а тоа е сепак расадник за понатамошните сениорски тимови. Значи оваа година во договор со Одбојкарската федерација на Македонија се договоривме да оваа година баш пробаме да видиме како котираат нашите младински екипи.
Знаете дека Република Бугарија има одличен квалитет. Екипата младинска што е на Пирин има многу пати освоено, значи, младинската лига на Бугарија, и поради тоа нив ги поканивме и сакавме да се да видиме нашиот квалитет во соодност со нив до кај сме. Покрај, значи, примарната цел што ни е одбојката и младинските категории, на овој турнир секоја година, значи, буквално се собираат сите одбојкарски работници од цела Македонија, и ова е на некој начин празник на одбојката, не само во Тетово, туку и во Републиката. Тука ќе се најдат на тоа место и легендите на македонската одбојка. Секоја година доаѓаат, значи, нашите најпознати одбојкари, најтрофени, од Богоевски, Тасевски, Србиновски, до сите други. Полуфиналните и финалните надпревари во недела ќе се играат со почеток во 12 часот и 45 минути, па до 14 часот и 45 минути, кога и официјално ќе биде затворен годинешниот меморијален турнир во одбојка Бранко Хаджи Илјоски Чајка. Годинава што изминува е многу плодна и богата за Одбојкарска федерација на Македонија. Накратко би се подсетил само дека оваа година сениорската репрезентација освои второ место за прв пат во Европска лига. Имавме неколку успешни манифестации во организација на Одбојкарска федерација на Македонија. За прв пат влеговме на мапата на бич волеј турнирите со организација на ЦЕФ турнирот во Скопје. Таа традиција продолжува и оваа манифестација, 39-ти турнир, е некако завршен програм на Одбојкарска федерација на Македонија за 2015 година. Години наназад со овој турнир ние завршуваме нашата меѓународна програма и некако се испраќаме годината со надеж дека наредна сезона ќе имаме уште подобри и поуспешни резултати. Она што моите предходници го спомнаа, не би се повторувал, значи убава можност да во недела дојдат луѓе во што ја сакаат одбојка, да видат надежите наши на одбојкарскиот спорт до кај се, и да во една релаксирана и пријатна атмосфера проведеме еден добар викенд во Тетово. Организатори на 39-тиот поред меѓународен меморијален турнир во одбојка Бранко Хаджи Илјоски Чајка се Одбојкарската федерација на Македонија и семејството Хаджи Илјоски. Оваа спортска манифестација е поддржана од Агенцијата за млади и спорт. Најмалку 18 луѓе се удавиле кога во текот на изминатата ноќ потонал брод кој пловел во Егејско море кон грчкиот остров Калимнос. Според турските медиуми, припадници на турската крајбрежна стража спасиле 14 луѓе, меѓу кои имало сирици, ирачани и пакистанци. Податоците на Обединетите нации покажуваат дека повеќе од 800.000 бегалци оваа година го преминале Средоземното море на пат кон Европа, а над 3.400 загинале при таквиот обид. Словенечкиот председател Андреј Кишка стави вето на пакет законот за борба против тероризмот кој минатата недела го усвои парламентот. Со предлог законите се предвидува зајакнување на овластувањата на полицијата и тајните служби. Опозицијските пратеници ги критикуваа измените, тврдејќи дека водат кон создавање на полициска држава. Словенечкиот парламент на вонредна седница в понеделник повторно ќе ги разгледа измените. Советот за безбедност на Обединетите нации синоќе едногласно усвои резолуција за поддршка на планот за мировен процес во Сирија, соопштија дипломатски извори. Документот ги содржи претходно усогласените рокови за формирање преодна влада и организирање избори под надзор на Обединетите нации. Кинеското министерство за одбрана соопштило дека САД намерно ги подигаат тензиите во спорните подрачја на кои покрај Кина територијално право имаат и другите земји од регионот. Акциите на американската страна представуваат сериозна воена провокација и околностите во јужното кинеско море ги прават уште посериозни, дури и милитаризирани, се наведува во соопштението. Вашингтон е повикан веднаш да преземе чекори да спречи појавување на такви инциденти и загрозување на односите меѓу војските на двете земји. Во соопштението е повторно предупредено дека Кина ќе ги преземе сите необходни мерки да го заштити суверенитетот и безбедноста. Обилните дождови и денеска се над Филипините, предизвикувајќи поплави од големи размери, во кои има голем број на загинати. За една недела има 41 настрадано лице, соопштува Националната и Локална служба за вонредни ситуации. Сиромашната заедница на главниот јужен остров Миндано е целосно поплавена, откако две реки излегле од коритото, соопштуваат локалните здруженија за вонредни состојби.
Денес имавме променливо облачно време со сончеви периоди и сутринска магла по котлините. Утринската температура се движеше од минус 5 до 0 степени, а дневната од 7 до 12 степени. За утре метеоролозите прогнозираат сончево и релативно топло време. Ќе дува слаб до умерен ветер од јужен правец. Утринската температура ќе се движи од минус 4 до 4 степени, а дневната од 8 до 15 степени. Почитувани гледачи, ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Останете со програмите на радио и телевизија КИС. Ви посакувам пријатна вечер.